Седи удобно. Во сухасана, вајрасана или ардха падмасана. Хрбетот е исправен, градите отворени, рамената опуштени. Ако телото се заморува, седни на перниче или блок. Затвори ги очите. Постави ги дланките на колената. Неколку природни вдишувања. Без контрола. Сега објаснување. Во уџаи грлото е нежно стеснето. Воздухот поминува тивко, создавајќи мек, длабок звук. Замисли дека замаглуваш огледало со затворена уста. Чувството во грлото е исто и при вдишување и при издишување. Сега почнуваме. Вдиши полека низ носот. Создај мек звук во грлото. Издиши низ носот со истиот звук. Звукот е тивок, длабок, контролиран. Лицето е опуштено, вилицата мека, усните затворени. Дишењето е долго и рамномерно. Вдишувањето и издишувањето се со иста должина. Продолжи. Вдишувај со звук. Издишувај со звук. Секој здив те држи присутен. Ова дишење се користи и во асана пракса. Го води движењето. Практикувај 5 до 10 здивови. Ако почувствуваш стегање во грлото, омекни. Звукот станува потивок. Уџаи не е напор. Тоа е контрола без сила. Кога ќе завршиш, пушти го звукот. Диши нормално низ носот. Остани во тишина неколку моменти. Почувствувај ја стабилноста во телото. Почувствувај ја јасноста во умот. Кратки насоки. Уџаи се практикува самостојно или за време на асана пракса. Не се практикува со воспалено грло или силна настинка. Звукот никогаш не е гласен. Ако се слуша од далеку, премногу е силен. Крај.